Драги дечиња, драги првачиња, на овој час по македонски јазик ќе се дружите заедно со мене, наставничка Зорица, и ќе ги препознаваме буквите Н и буквата Њ. Тоа ќе биде и целта на нашиот денешен час. Да ги препознаваме буквите Н и Њ, да ги пронаоѓаме овие две букви во зборови, односно реченици, и да се обидеме правилно да ги пишуваме буквите Н и Њ. Што мислите вие? Дали овие две букви имаат некаква сличност? Погледнете ги. Ајде да видиме прво како се пишуваат овие две букви правилно. Кои линии ги употребуваме за пишување на овие две букви? Буквата Н. Една исправена линија одозгора надолу. Уште една исто таква исправена линија одозгора надолу. И една легната што ги поврзува двете. Буква Н. Ајде сега да ја напишеме буквата Њ. Исправена линија одозгора надолу. Исто таква одозгора надолу линија. И една легната што ги поврзува двете. Што забележуваме до тука? Дека всушност овие две букви до тука се сосем исти, но буквата Њ се разликува од буквата Н по нејзиното, така е, полукругче, односно може да си го наречеме меше. Јас честопати овие две букви ги нарекувам сестри близначки. Ајде, обидете се да ги пронајдете во нашата азбука овие две букви. Каде се наоѓаат? Така е. 17-тата и 18-тата буква по ред се буквите Н и Њ. Денес ќе бидеме мали истражувачи. Заедно со ова прваче Николија ќе играме игра „Николија истражува“. Нема да правиме експерименти, туку ќе истражуваме колку овие две букви, Н и Њ, се присутни во нашето секојдневно говорење, во нашето читање, во пишувањето. Што мислите вие? Која буква е почесто употребувана, Н или Њ? Еве, Николија ги запишала по еден ред буква Н и буква Њ. Ајде сега и ти подготви ја твојата тетратка, едно остро моливче, дрвените боички и еден линеар. Сопри го видеото, подготви се, а потоа продолжи. На една твоја страна, на една страна од твојата тетратка, со секоја дрвена боичка обиди се да напишеш разиграни букви Н и Њ. Еве вака, како што напишала и Николија на својот лист. Значи, ќе запишеш онолку букви Н и Њ колку што боички имаш во твојот комплет, се разбира. А потоа продолжи. Но следува твојата претпоставка. Што мислиш? Дали буквата Н или Њ е поупотребувана? Ако претпоставуваш дека буквата Н ја употребуваме повеќе, на листот што ги запиша буквите Н и Њ во сите боички, заокружи ја буквата Н. Тоа ќе биде твојата претпоставка, која што ќе ја докажуваме во текот на нашиот час. Но доколку мислиш дека буквата Њ е поупотребувана, тогаш заокружи ја буквата Њ. Кој ли ќе биде во право, вие или Николија, ќе видиме на крајот на часот, ќе го истражуваме во следните игрички и секако ќе докажеме кој беше во право. Пред вас има голем број на слики, сликички, кои во своето име задолжително содржат или буква Н или буква Њ, или пак можеби ги содржат и двете букви. Значи, погледнете ја оваа голема слика со голем број на сликички. Па погледнете и како се пишуваат и нивните имиња сега. Е, авион, нос, елен. Во овие три збора досега ги има буквите. Која буква? Н. Телефон, коњ, гледајте во црвените букви, шампон, ној, мајмун, Њу Јорк, свиња, ова е паун, Н на крајот, капини, ноди, њушка, слон, пожарникар, вишни, тиња, калинка, магионичар, пингвин Коњаник е овој збор доле, забележете добро што се случува во зборот коњаник. Маслинки, кањон, следува зборот камион и последниот збор дуња. Видовте како се пишуваат имињата на сите слики што ги гледате пред вас. Ја започнуваме нашата игра. Николија истражува за Н и за Њ. Земете ги повторно вашите тетратки, моливче и линеарот и нацртајте ја оваа едноставна шема. Како што гледате пред вас, запрете го видеото, нацртајте го на тетратката ова што го гледате пред вас, со празни полиња кај буквата Н и кај буквата Њ, и слушнете ги правилата за првата игра. Вие нема да пишувате зборови во овие полиња доколку не умеете секако, туку ќе ги пронаоѓате буквата Н и буквата Њ, истото ќе го прави и Николија. Слушај внимателно. Кога ќе пронајдеш слика, односно збор, кој што започнува на буквата Н, веднаш нацртајте ја во полето кај буквата Н. Кога ќе пронајдете слика, односно збор, кој што започнува на Њ, ја цртате неговата слика во полето кај буквата Њ. Имате време од околу 7 минутки, едноставно цртајте, не обојувајте, туку по завршување на часот, за да не си губите време. Но, ученици, знам дека меѓу вас има и такви кои што повеќе сакаат да ги пишуваат зборовите, да ги гледаат и да ги пишуваат. Па во тој случај можете и да го запишете зборот без да го цртате. Можеби и комбинирано цртано и запишано. Можете да започнете. Еве ја сликата, барајте зборови кои што започнуваат на Н, односно на Њ. Цртајте ги или пишувајте ги соодветно во претходната шема, еве во оваа шема, и потоа продолжете. Значи, имате време од околу 7 минути. И кога ќе бидете готови, продолжувате. Еве, може да видите што направи Николија. Николија откри три слики кои што започнуваат на Н, така, и две кои започнуваат на Њ. Еве ги трите слики на Н што започнуваат и двете, а тоа се нос, еве го, Н нос, ној, Н ној и ноди. А што започнуваат на буквата Њ е зборот Њу Јорк и Николија го пронајде зборот њушка. Други зборови на оваа слика не постојат. И продолжуваме. Истражувањето продолжува. Сега треба да нацртате два дијаграми. Еден син дијаграм, а друг црвен. Еве вака како на сликата. И повторно ќе барате на истата слика. Но сега бараме сликички, односно имиња, но овој пат тие треба да завршуваат на Н, односно да завршуваат на буквата Њ. Во синиот цртај го или пишувај го зборот на она што завршува на буквата Н, а во црвениот она што завршува на Њ. И повторно околу 7 минути време, цртај, пишувај, не обојувај. Почнуваме. Сопри го видеото на овој слајд, заврши ја твојата задача, а потоа продолжи. И Николија својата задача ја заврши вака. Можете да споредите што вие сработивте, а што Николија сработи. Таа во синиот дијаграм нацрта шампон, бидејќи завршува на Н, пингвин, телефон, камион, кањон, така, мајмун и елен. А во дијаграмот на Њ го нацрта само коњот. Коњ. Значи, пронајде седум зборови кои што завршуваат на Н, а еден збор што завршува на Њ. А вие, ученици? Доколку и вие сте блиску до неа, браво! Продолжете ја вашата игра, бидејќи ова е последна активност за овој час. Сега нацртајте два големи правоаголника, како на сликата, кои што всушност претставуваат кутија Н и кутија Њ. Две кутии. И повторно ќе ја добиете пред вас истата слика, но ќе добиете различно задолжение. Ќе барате слики односно зборови кои буквата Н ја имаат на средината во зборот, или пак буквата Њ ја имаат во средината на зборот. Еве, ова го покажува тоа, дека Н се наоѓа некаде помеѓу првата и последната буква. Исто така и Њ. Имате последни десетина минути за работа, значи овој пат имате малку подолго време за да сработите. Почнуваме. Сопри го повторно видеото на овој слајд. Барај зборови со Н, односно Њ на средина, цртај ги или пак пишувај ги како ти е полесно така. И потоа спореди со одговорот на Николија. Кога ќе бидеш готов, провери што направи ти, а што Николија. Што забележувате? Можеби се двоумевте каде да го ставите зборот коњаник, во кутија Н или во кутија Њ. Николија, погледнете го, нацртала коњаникот и во Н и во Њ. И правилно постапила, бидејќи и Њ и Н се наоѓаат во средината на овој збор. Доколку и вие сте постапиле така, или слично на овој одговор на Николија, која што нацртала, еве го коњаник тука и тука, осум сликички, односно зборови со Н на средина, а пет со Њ на средина. Браво и за Николија, и за вас. А сега, нашата претпоставка. Го завршивме нашето истражување. Што откривме? Која буква победи, Н или Њ? Која буква повеќе ја сретнувавме во овие зборови на сликата од многу, многу сликички и зборови? Ајде да потврдиме. Во првата игра пронајдовме Н и Њ. Во првата игра пронајдовме три имиња што започнуваат на Н, три зборчиња, а две зборчиња што започнуваат на Њ. Во втората игра баравме зборчиња што завршуваат на Н, односно на Њ. Пронајдовме, односно Николија пронајде седум што завршуваат на Н, а еден само што завршува на Њ, само еден. Дали некој памети од вас кој беше тој збор? Што нацрта Николија за Њ на крај, исто и вие? Коњ, така е. И во третата игра, осум зборови имаа на средина буква Н, а само пет на средина буква Њ. И сега, иако сме првачиња, знаеме да собираме, умееме да собираме, собирањето го правиме со знакот, така е, плус. И ајде. 3 плус 7 плус 8 еднакво на 18. 18 вкупно зборови со Н. 18 пати ја сретнавме буквата Н во нашите зборови, односно сликички, а 2 плус 1, 3, плус 5, 8. Само осум пати буква Њ. Кој е победник? Каква беше вашата претпоставка? Дали беше точна? Дали и вие заокруживте Н? Доколку е така, браво. Но и да не е така, и некој од вас доколку ја заокружил буквата Њ, повторно браво за сите ваши активности денес на часот, што се потрудивте. Точно. Н е победник, но и Њ е подеднакво важна во нашето говорење. И на крај, за домашна задача, во твојата тетратка по македонски јазик, оживеј ги буквите Н и Њ. Како ќе ги облечеш? Какви детали ќе им ставиш, исти или различни, дали ќе ги направиш близначки или не? Тоа зависи само од тебе. А бидејќи Николија ни беше гостинка цел овој час, јас ќе ви ја покажам нејзината домашна задача. Николија својата домашна задача ја изработи еве вака. Нацрта пролетни букви Н и Њ. До видување, до следното видување.